Успешно завршивме посетата на Њу Йорк. Заедно со претседателката Силјановска Давкова учествувавме на Генералното собрание на Обединетите нации. Имавме голем број билатерални средби, покрај тоа учествувавме на повеќе настани, некои од нив поврзани со регионални иницијативи, но и со прашања кои што се поврзани и со европската политика, но и глобални прашања кои што го засегаат светот во моментот. Ќе повторам, голем број на средби на кои што ги афирмиравме нашите позиции по однос на сите прашања од интерес за македонските граѓани. Од денес сме во Детройт. Во Детройт учествуваме вечерва прво на настан по повод 20 години од основањето на Обединетата македонска дијаспора. Утре ја посетуваме најголемата македонска црква тука, бидејќи нашата заедница во Соединетите американски држави е многубројна, заслужува внимание и заслужува можност да дискутираме за што она што можеме ние да го направиме за нив, што очекуваме од нив да работат во интерес насочен кон лобирање на македонските национални интереси во Соединетите американски држави. Во моментот работиме и повеќегодишна стратегија за дијаспората и нивниот импут секако е клучен да создадеме документ кој што ќе донесе плодови од взаемен интерес и во таа насока за нас е особена чест и задоволство што следните два дена ќе ги поминеме со македонците во Детройт и во Мичиган.